Влегува ли Македонија во нова политичка криза? Опозицијата бара избори и референдум, власта пак брка претеници за промена на уставот. Згора на тоа ни следува долга зима. На овие теми разговараме со политикологот Владимир Божиновски. Господин Божиновски, добро дојдовте во студијата на Република. Добро денес. Така, многу работи се случија изминатиот период. Што ќе се случува сега на политичката сцена? Како ја оценувате? Многу работи се случуваат и во моментов и ќе се случуваат во иднина. Едноставно ние сме проколнати, да кажем, од она, според она кинеска чина поговорка, да живееме во интересни времења. За жал, ќе кажам, мислам дека сите граѓани на Македонија едноставно посакуваат да живеат малку во неинтересни или досадни времења, но се надевам дека и тој ден ке дојде, иако за сега не е на повидок. Да почнеме од она што е најактуелно во период. Значи, полека во внимание влегуваат уставните промени. Почна тоа со одбивањето на иницијативата од страна на Талат Џафери. Сега повторно како да се враќаат на политичката сцена разговорите околу тоа, ќе има уставни измени, нема да има уставни измени. Очигледно дека власта, пред се мислам СДСМ, или врвот на СДСМ, затоа што веќе не сакам да ги изедначувам со партиското членство и со симпатизерите. Имаат само би рекол два фокуса на нивната политика во моментов, а тоа не е нели добробита и развојот на Македонија, туку прво да имаат обезбедено 60 пратеник за да останат колку може ден повеќе ако може на власт, нели оваа власт како што ја нареков уштената година купи ден помени, све се сведува на тоа, нема платформа, нема некоја идеја, нема развој, нема проекти, само да се остане на власт. Значи, целта на владеење е да се остане на власт и толку. Втората работа е доколку е можно да се обезбедат пратеника, 8 пратеника, мислам. Груби речет, не фалат уште 8 пратеника, со цел да нели поменати уставни измени, нити верувам дека е возможно нити еден пратеник нема од нив. Затоа што знаете како, едно е вие да имате уценети пратеници што ќе ги вадите од затвор во моментот кога се менува власта, а друго е да имате пратеници кои се дојдени и кои знаат дека на следните избори нивната опција ќе биде сигурен победник. И друго, зашто велам 8, а не 6? Затоа што представниците на Дом и на Демократскиот сојуз се изјаснија дека нема да ги подржат и уставни измени, особено не како што е тоа сега предвидено. ЛДП верувам дека беше исто на истиот став, но за жал чеки фала претеници од нивните редови. Да, но за жал кај нивните двајца претеници тотално се одметнаа, затоа и предпоставувам Горан Милевски си дава оставка, затоа што они не ја следат партиската, би рекол, насока на делување, туку се целосно се припоја кон СДСМ. Се повторуваат ли истите слики како при промената на името власта се обиде да купи или да не може, или не да може. Принуди претени? Мислам дека веќе ви одговорив, не е ова 2017-18 година, значи имаме сосема нов претенички состав. Прво, ова се претеници кои што се дојдени како опозиција. Значи, партијата не е била во опозиција. Сосема поинако од која ќе дојдете како пратеник од комоција на власт, па ќе станете неочекувана опозиција, но и тоа не беше толку проблем, колку што беа проблем оние притисоци и уцени. Знаеме дека дел од пратениците беа носени од затвор директно за да гласаат. Така да тоа не може да се... Но се прави обет да се направи раздор во ВМРО. Ги нарекуваат проевропски сили во ВМРО и неевропски сили, мислам. Кои се тие проевропски сили? Сите сме проевропски сили, но не се... неевропски сили? За жал, толку го извулгаризира власта тој поим проевропски, што веќе во македонскиот речник едноставно добива дури негативна конотација. Што е проевропски? Да ги продаеш основните национални државни вредности, да подпишуваш договори со кои што ја обезличуваш државата, се понижуваш и обезличуваш нацијата, која што е ткивото, значи тоа е сврзивното ткиво за создавање на државата. Без нација ти ќе имаш само население на некаква територија која што може да биде парчено припојувано и така натаму како во однос на тоа која е нели појак
оние кои што аспирираат на тоа, на тоа парче земја. Така да, едноставно, со тој речник се прави само штета на оние европски вредности од кои што тоа што го прави СДСМ со овие договори, односно врхушката на СДСМ, не може да биде подалеку од неговото суштинско значење. Затоа што Европа пред се значи различност, Европа пред се значи толеранција, европска вредност значи диалог, а ние овде имаме само уцени, притисоци и обезличување на еден народ и на една држава. Ке успее ли ВМРО ДПМ да ги издржи притисоците од надвор кои доаѓаат? Отворено представниците на Европската унија кажува дека ќе мора да се направи ставка. Видете, знаете како е. И тоа, тоа мора да го сватат граѓаните, затоа го повторувам тоа со години, не само ја се разбира. Медиаторите или оние кои што се надворот, кој било спор, сакаат тој спор да се реши. Како ќе се реши, зависи нели од страните кои што се инволвирани во тој спор. Ние во случајот имаме власт која е подготвена да прифати све. Но не сме да преземе обврска која не може она да исполни самата. На нив им е битно да се заваши работата. Односно, да се најде некаков договор. Така да ние не можеме да ги обвинуваме нив. Они сакаат да се најде договор. И сега, вие ако имате една страна која што е тотално без никакво национално чувство или чувство на државно, или со, значи, уште поедноставно, чувство на заедништво со луѓето кои што живеат околу тебе, кои што се против вакво обезличување, секој би рекол партнер посакува таква власт, затоа што може да си ги извојува оние цели зацртани во случајот со Бугарија уште пред 50-тина години од Тодор Живков. Сеја прашањето е дали ние ќе го дозволиме тоа или нема да го дозволиме. Прашањето е зошто власта презела обврска која самата не може да ја исполни, тоа, свесна дека нема двотретинско мнозинство. Тоа, тогаш притисокот од мези се префрло на опозицијата. Значи, власта го презема тоа со цел, нели, они да се покажат пред конструктив. Медиаторите конструктивни, иако ако обезличувањето на државата е конструктивност, тогаш ќе сите ќе имаат таа конструктивност, ја освен во случајот со Македонија, ретко друг пример да можам да наведам. Знаете како е, многу едноставно. Ако ВМРО-ДПМНЕ, кој што веќе има лузна од она што се случи пред 4 години со тие 8 темина кои што потпишаа за промена на уставот, нели, со цел промена на уставот. Ако не да Боже тоа се случи, пак тогаш ВМРО-ДПМНЕ ќе биде единствениот губитник во цела оваа ситуација, иако не по нивна вина. Мислам дека тоа му е јасно не само на раководството на ВМРО-ДПМНЕ, туку и на секој еден пратеник кој што е таму. И сега, ако вие имате перспектива дека за година дена од сега вие ќе дојдете на власт, дали како пратеник, дали како некаков друг функционер, зошто побогу сега би прифатиле нешто од власт која што во моментов е полураспадната, односно контролата на државата веќе не е во таа врхушка на СДСМ, туку е на некое сосема друго место. Дали власта е сместна какви проблеми ќе настанат доколку ги внесеме бугарите во уставот? Со тој познат балансер кој сега е актуелен, ќе бара тие вработувања колку што им следува. Видете, образование на нивниот јазик. Прво, значи, не се работи само за просто внесување. Прво, не верувам дека тоа ќе се случи. Искрено ви кажам. Значи, не верувам дека не 8, туку еден пратеник нема да се најде кој што ќе се согласи на тоа. Затоа што вие да подпишете нешто на некој начин се продадете на некој, без разлика дали там е тоа збор за пари или за некои други бенефити или притисок или не знам како. А за многу кратко време вие треба да бидете дел од новата власт. Нонсенс, искрено. Сосема поинакви беа состојбите 2017-2018. Да не се повторуваме сега повторно. Во однос на балансерот, знаете како, не самото внесување на бугарите во уставот толку проблематично, колку што е проблематично она што го потпиша Ковачевски. И борбата ќе биде да се избоксува промена на тоа што е подпишано,
Затоа што видете, не може вие да подпишете и да очекувате дека некој ќе спроведува. Може да го подпише и Здравко ке... Ковачевски, да не ги амнистира. Едниот беше лош и договорот за добрососедство на Заев и овој сега на Ковачевски. Со тоа ние имаме некаков сатрап во Софија кој што треба да ми каже како моето дете ќе учи утре, каква историја ќе учи. Значи, сваќате дека тоа е нешто што е невозможно. Освен оваа власт, ја не верувам која било друга власт што ќе дојде после дека ќе може да се на некој начин да се согласи на некоја таква работа. И тоа не велам само затоа реков која било власт. Ако трнеме оваа врхушка на СДС, ја не верувам дека постои некој друг во држава кој што може да ги прифати и да ги спроведе овие работи. Едноставно тие 30-тина или 50-тина луѓе се надвор од реалноста и најверојатно размислуваат сосема друго. Еве го спомнавте балансерот. Значи, вие во моментов имате директно кршење на законите од оној кој што ги носи и треба да ги спроведува законите. Односно, оној кој што ги предлага треба да ги спроведува законите, тоа е владата. Затоа што сосема е јасно, напишано дека, балансерот се однесува на правична застапеност во согласност, нели, со последниот попис на резидентно население. Да, а не за они што живеат. На резидентно население. Толку е јасен тоа. Толку е јасно тоа толкување што едноставно нема како поинаку да биде толкување. Сеја затоа, меѓу другото и вие како мере, треба да се обратите до владата, прашате, чекаја го законско решение. Ве молам да ни објасните како оној кој што треба да ги спроведува и ги предлага законите, ги крши. Како очекувате дека некој друг во држава ќе ги спроведува и ќе се повикува на закони, ако оној кој што е најотговорен и најупатен тоа да го прави, брутално ги крши. И ова е само последен пример, нели, на све она што се случува изминатиот период. Така, вие сте познати, нели, по правењето на анкети и истражувањето. Како ги толкувате последните две анкети кои покажуваат сериозно водство и речи сигурна победа на опозицијата на следните избори? Не, видете, мислам, сега веќе не се доведува во прашање кој ќе победи на следните избори. Тоа ми е јасно, не е тоа нешто новина. Едноставно, сите истражувања кои што се спроведуваат и кои што се објавуваат покажуваат дека во моментов опозицијата има предност, која што во иднина може само да се зголемува. Значи, во најдобар случај, власта може да ја задржи моменталната разлика која што има опозицијата, а во најверојатно, значи, сценариот таа може дури да се зголемува, особено со предизвиците кои што не чекува и како последица на она што се случуваше досега. Така да воопшто не е веќе прашање кој ќе победи на следните избори, него прашањето е каква ќе биде разликата, како ќе биде соодносот на силите и така. Но колкова ќе биде разликата е многу битно, значи можеби ќе има обиди пак да се направи некаков инженер и како за минатите избори. Знаеме што се случува. Не, минатите избори. Мислам, зборувам за оние пред 4 години, така. Не за овие последните. Па и овие последните, нели, беа многу слични, овие последните, значи за жал короната беше лоша и штетна за целото општество и за целиот свет, осим за власта во Македонија, затоа што они успеа преку она закана медицинска што постоеше и самиот простор кој што им се даде со оние полициски часови и така натаму, да дојдат до некоја пата-пата ситуација каде што успеа да создадат некоја мнозинство 6-1, 6-2 и видиме како тоа функционира. А што се однесува до 2017 година, односно она власт која што се формираше тогаш, пак ја кажам сосема поинаква ситуација. Значи, тогаш СДС беше посакуваниот партнер, нели, поддржан на меѓународната заедница. Не, посакуваниот партнер не на меѓународната заедница, него генерално на политичките партии кои што не беа ВМРО-ДПМН. И беше многу релативно лесно да се направи влада, односно да се соберат сите оние кои што не беа ВМРО-ДПМН. Сега не е така. Затоа што сега прво разликата помеѓу ВМРО-ДПМН се да само е доста поголема. Второ, ние имаме поинаква распределба на самите политички играчи. Но технички може да се случи да биде направен притисок партиите на албанците, ниту една да не коалиција не, во Стогома. Не, знаете како. Не може да постои демократска опозиција или опозиција или поинакво мислење и кај етничките албанци, ако сите партии влезат ако тогаш, зошто би постоеле други партии кога може да остане само најголемата, тоа е во моментов ДУИ.
Зашто би постоела Алијанса, зашто би постоела Беса, зашто би постоела па и алтернатива? Ајде примерот со алтернатива, гледате го и речи си влегува во влада со они, они, ги критикува. Они си влегува во влада, Беса си излезе. Знаете како? Потребно е да се создаде една посилна опозиција кај албанците, за дали тоа ќе биде Бес и Алијанса. Може ќе им се придружи алтернатива, не се знае тоа што како ќе се случува, но потребна е една посилна опозиција, но не може сите партии да влезат заедно. Особено што, како што е сега во моментов ситуацијата, најверојатно дека и без ниту една представник, пратеник на етничките албанци, ВМРО-ДПМН и останатите партии кои што не се СДСМ, кај, значи, кај не само кај македонците, него кај не албанците, да ги кажем, односно сите оние кои што гласаат за другите партии, се во позиција да имаат над, над 60 пратеник. Така да. Така. А да позборуваме на што е актуелно. Покрај политичка ли се заканува и економска криза? Ке крахираме ли зимово на економски план? И на енергетски? Прво, ние немаме нова политичка криза. Ние не сме излегле од политичка криза. Тоа има разлика. Само политичката криза има различен интензитет. Имаше едно мало смирување во август, претходно знаеме 2-3 недели илјадници граѓани како протестираа секојдневно против тој така наречен француски предлог, односно договорот кој што беше потписан Бугарија. Предходно имаше исто така, значи ние сме соочени со континуирани скандали и политичката криза само добива или губи на но сега не се заканува економската криза. И за економската криза важи оваа дефиниција во Македонија, односно ние имаме, ние сме во економска криза, но има различен интензитет. Свесни сме дека изминатава година економската криза само се засилува постојано, но за жал дел од нас е свесни дека најлошото допрва доаѓа, каде што ние говориме скапа струја, а не да боже може да се случи зимово да говориме дали ќе има струја, не дали ќе биде скапа. Според тоа што го добиваме како информации, власта нема обезбедено струја после октомври или после ноември. Може да го правите ако не е така. И е многу тешко да се обезбеди, видовме некои неуспешни обеди со соседите да се договори нешто. Ја искрено се надевам дека скртиме во Вучич. Искрено се надевам дека па како за вакцините, да. Значи искрено се надевам дека ќе се обезбеди струја барем колку да функционира државата. А тоа зошто до сега не е обезбедено, иако година и пол експертите предупредуваа дека треба да се набавува струја бидејќи не чекаат тешки зими и пред овој конфликт со Украина на кој што не му се гледа крајот. Зашто тоа не е обезбедено, тоа мислам дека треба нели да одговори власта. Но проблемот ќе биде не само заради скапите енергенти, туку проблемот ќе биде дали ќе имаме воопшто пред се, мислам, на електрична енергија и на газ. Така, за крај да позборуваме за ово што е најактуелно изминатите денови, тоа е скандал со премиерот Кавачевски и за неговата изјава дека е трајно способен за армијата. Се чини дека власта ја погоди овој скандал. Па, мислам дека пред некој месец беше, ако не се лажа, може да ме поправите, дека не служил во армија заради факултет, нешто да се запишал факултет. Кога веќе би завршил, веќе би луки на тоа. Да. Прво тоа не е точно, тука е ноторна лага, затоа што и слободно може да се соочине со кој било. Јас сум слична генерација. Ако не се лажам, Ковачевски е 74-та, 5-та нешто. Јас сум 76-та. Правилото за РМ беше, значи ја бе поплеска. Исто како и сите. Ја бев 78-ма, па ја сум 78-ма одам. До крај на 78-ма буквално сите беа во војска. До крај на 78-ма, 79-та беше она преодна година, каде што дел беа, дел не беа, односно говорам од оние кои што учеа факултет, бидејќи ги нели сега говориме дека заради факултет. Правилото беше: одиш во војска на 18-19 години, ако запишеш факултет, си ослободен до најмногу 25-26 години. Сега, ако Ковачевски имал 26 години, 2000-та година, за како факултет говори мене? И мислам дека вие, како новина, не треба да го прашате и да го објасните. Втора работа околу таа неспособност. Ја колку што видов, имаше некој документ кој што беше потврден.
Е, сега, причините се, а, треба нели да се излезе никой да се каже... Никой не е демонтираше веродостойността на документот. А кои се причините? Так. Значи, нели прво било факултет, па сега било очигледно дека има промена во ставот. Она што нас не интересира е зошто има промена во ставот. Она што нас не интересира е зошто има став дека заради факултет, која знаеме дека е ноторна лага. Мислам, ви го објаснив тоа. Преколичен пример. А во однос на тоа, зошто не бил во војска, треба и би било најфер, он да излезе и да им објасни на граѓаните на Македонија. Затоа што исто како Заев, кој што се, значи, иста генерација, и тој не бил војска, видовме дека тоа се двајцата премиери кои што направија најмногу за обезличување на државата. Односно, ако има некаков континуитет или конзистентност во политиката на СДСМ, знаете, 5 години, тоа не е развој, тоа не е носење инвестиции, тоа не е подобрување на условите за живење, него тоа е обезличување на државата преку серија на одлуки, договори, промени на устав, промени на закони, законски решени и така натаму. Е сега, во САД, например, нема задолжителна војска многу дан. Значи, тоа е базирано на доброволно служење војска. Може да проверите и ова. Најголем дел од оние, особено врвни политичари, оние кои што сака да се занимаваат со политика, има доброволно служено војска. Зошто? Затоа што ако ти имаш некаква желба да ја водиш државата, или да ја помогнеш на државата, да ја даеш одредени насоки на државата, ти треба на некој начин да го исполниш и својот долг или обврска кон државата, или, ако ништо друго, да покажеш дека ти си чувствуваш поврзаност и близкост со таа држава. А како да го покажа тоа најдобро? Преку служење на воен рок и одложување на татковина. И на тој начин ти покажуваш, како политичар подоцна, дека ти всушност сакаш да ја помогнеш на татковината, дека ти си се жртвал за татковината, дека си служил војска, на некој начин си го отплатил својот долг кон татковината, бидејќи тоа покажува и за тебе како личност. Најголем дел од американските политичари, особено оние кои што биле во војска, и тоа го истакнуваат како една од најголемите доблести кои што може да ги има еден политичар. И затоа е ова многу значено, кога вие имате задолжително служење во воен рок, а двајцата последователни врвни политичари во Македонија, значи број еден премиери, го имаат избегнато. Значи, не дека они не се пријавиле доброволно, него го имаат избегнато служењето на воениот рок. Е, тоа треба да се објасни на јавноста, бидејќи не е толку дали они служеле во војска, колку да се направи една компарација на нивното чувство кон татковината и кон она што го прават, и да се поврзе тоа со изминативе 5 години она што и се случуваше на Македонија. Згора на тоа, Ковачевски, како носител на една функција, граѓаните треба да знаат на што се должи неговата трајна неспособност. Тоа е дополнително, тоа вие како новинари се разбира треба да го видите. Но она што мене ми е најзначајно како граѓанин на оваа држава е дека оне кој што има аспирации да ја води државата и е во моментот на врвната функција во државата, навистина треба да ми објасни зошто го избегнал служењето на воениот рок, исто како неговиот предходник. Тоа е она што треба да го одговори Ковачев. Зошто го избегнал служењето на воениот рок? Исто да се праша и Заев. Зошто го избегнал служењето на воениот рок? И тоа особено во моментите се таа генерација кога и биле немногу потребни на Македонија. Господине Служиновски, ви благодарам за разговорот. Благодарам поканата.